Тука сме собрани да дадеме поддршка на судството во Република Македонија, да не дозволи да падне под притисоците и уцените што ги врши СДСМ во моментот преку нејзината продолжена рака, специјалното јавно обвинителство. Значи, ВМРО е чесна партија, партија на чесни луѓе кои што се покажа и преку градоначалникот, значи ВМРО секогаш гласа за чесност и искреност и на тој начин по трет пат му ја даде поддршката на градоначалникот. Значи, СДСМ да прекини да делува во моментот преку специјалното јавно обвинителство, да прекини со своите криминални дејанија, кои што се нејзин својствен стил, закани и уцени. Господинот Владимир Талески е незаконски притворен, меѓутоа тоа е хајка на специјалното јавно обвинителство кое работи по директива на господинот Заев. Наместо тој да биде притворен, го притвора Владимир Талески, ни невин, ни должен. Меѓутоа, јас мислам дека во системот ние имаме праведни суди кои ќе донесат исправна одлука. Не може да се, за човек кој не е докажано обвинение, да се обвинува. А од спротивната страна, значи СДСМ и специјалното јавно обвинителство, докажано обвинението према господинот Зоран Заев, и пет пати е докажано и на лице место се гледат и преку видео снимки не преземат ништо. Значи, затоа е страшно и смешно и трагикомично. Ние излеговме тука масовно да го поддржиме градоначалникот Владимир Талевски, затоа што една хајка се брка, голема хајка од СДС против ВМРО, тоа се знае. Ќе се докажи дека е тој правилен и чист. Јас мислам дека ќе биде. Тој што има кривица ќе си одговара.